Весна, пратениците, како да го чекаат исходот од лидерската средба за да знаат како и дали да работат околу измените на изборниот законник? Да, борце, 15 часот, но овде во Собранието нема сигнали дека ќе продолжи 53-та седница собранинска на која се измените на изборниот законник. Значи, измените, односно продолжувањето на седницата го најави уште во 14 часот спикерот Џафери, но како што веќе реков, нема сигнали дека ќе почне навреме. Претениците и од власта и од опозицијата се во собраниската зграда и го чекаат евентуалниот договор на Заев и Мицковски од денешната лидерска средба. Инаку предпладне овде во собранието власти и опозицијата со 78 гласови за одлучија предлог законот за изменување на изборниот законник по скратена постапка да се разгледа по лидерската средба. Да го слушнеме овде спикерот Џафери. Предлог на закон за изменување на изборниот законник по скратена постапка второ и трето читање. Имајќи предвид дека се уште трајат разговорите за изнаоѓање консензуално прашање по односното прашање, предлагам да преминуваме на наредна точка, а на истата да се вратиме доколку има, значи, консензус по прашањето, да се однесуваме така, доколку не, тогаш да се вратиме на расправа по истата точка. Предлогот го ставам на гласање, ве повикувам да гласуваме. Да, со новите измени се планира Државната изборна комисија да се избира со 61 глас, а не како досега со 81, и членовите да се избират директно на седница. Прискодно за предлог измените, ВМРО ДПМН е поднесе 401 амандман на Комисијата за европски прашања, бидејќи владата овој закон го достави со европско знаменце. Председателот на Комисијата Артан Груби ја затвори дебатата за изборна закон и со обрзложение дека има многу пријавени за збор, па одлучил да ја прекине расправата, бидејќи поради роковите нема да можат да дискутираат сите пријавени дискутанти. Во меѓувреме, собранието потврди повеќе закони и извештај. Предлогот на завршната сметка на буџетот на Македонија за безбедност на производите за заштита на потрошувачите, законот за пратениците, односно популарно наречениот закон за патарини, помина и потребата за законот за минимална плата, сега е на законодавно-правната комисија. Со 58 гласови за и 15 против, собранието ги поддржа измените на законот за судии и јавни обвинители во прво читање. Овде заменикот министер за правда Олива Ристовски рече дека измените се носат заради истечениот мандат на управниот одбор и председателот на академијата, и додаде дека на претходните огласи кандидатите кои се јавиле за пополнување на овие места не ги исполнуваат критериумите што се бараат. Заменикот министер уште посочи дека со измените се предлага и намалување на критериумот кандидатите за суди и јавни обвинители да имаат просек од 8 за да конкурираат за обуки. Пратениците го разгледа и извештајот за работата на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, на Агенцијата за пошти и на Агенцијата за електронски комуникации сите од 2017 година. И за крај, поради немање представник на денешната седница, не беше разгледан финансискиот план за измени на финансискиот план на МРТ за 2018 година и годишниот извештај за работата на МРТ за 2017 година. Собранинскиот спикер Тала Џафери посочи дека ќе побара можност за на доместок на штета за евентуални нови трошоци предизвикани од представниците на МРТ. За сега толку, значи овде во собранието сме во исчекување на договорот на лидерите во клубот на претениците. Студио.